Новите автобуси во јавниот превоз, субвенциите за печки на пелети и гасификацијата се дел од мерките кои на подолг рок треба да го намалат загадувањето, тврдат градските власти. Од буџетската каса годишно за оваа намена се трошат околу 4 милиони евра. Не е тоа мерка која што може сега и веднаш да биде тоа. Не, тоа се долгорочни мерки, со долгогодишни мерки се кои што треба да се преземат. И вие ако земете, ако не беа сите овие мерки досега направени, загадувањето ќе беше многу, многу поголемо. Граѓаните пак велат не го гледаат бенефитот нито од краткорочните, а не очекуваат многу ни од долгорочните мерки, бидејќи секоја од нив е или многу скапа, или ветување во најава. Тоа па токму тие го користат горивото кое што испушта многу повеќе чат, честици, реков. Ако се прилагодат на некој друго гориво што го користат на запад, би било во прашање. Но не се само автобусите во прашање. Најновите? За било кој автобус? Па зависи на какво гориво ќе бидат. Дали вашиот дом би го загревувале на пелети? Па не, имам искуство, не би се грејала, затоа што дали слама ќе ставаш или пелети, некако исто ми доаѓа. А колку е корисно по поздравјето на луѓето, тоа е сосема друга приказна, неиспитано и недокажано. Една од мерките за намалување на загадувањето според скопскиот градоначалник се новите зелени површини. Дел од нив соамено локалните власти беа заменети со бетонски површини. Аеродром е само една од општините каде изминатите години масовно се издигнуваа нови објекти. Ова зад мене изминатите години беше зелен појас, но сега е заменет со стамбени згради. И додека граѓаните ќе треба да почекаат 20-тина години за да ги почувствуваат ефектите од мерките за намалување на загадувањето, гасификацијата остана ветен, но нереализиран проект. Град Скопје најави дека деновиве ќе распише тендер за субвенционирање на печки на пелети за домакинствата кои се грејат на огревно дрво.